Любомир Бундалевски, Змископ, првенчето. 23 ноември, лично, 10 години од апсењето. Нема да зборам дали е спектакуарно, знаеме сите како беше. Немаме никаква пресуда. Два пати апелација, значи, поништува пресудата. Условите во затворот ми се на сите познати. Аз сакам само да зборам за прекршувањата на правдата што се вршува, што се правеше во судот. Значи, недозволиво е. Имаше емисија на Телма Агридов, истата обвинителка и кај нас, дотичната Вилма Русковска, не заслужува господија да нарече човек. Значи, може да подигне обвинение против Мечка. Па добро, тие луѓе имаат ли некој, како што јас сум одговорен за мојата работа? Има ли некоја санкција тие да одговарат за нивната работа? Значи, последните истражни во ниједен од 72 има 6 или 7 обвинети, другите нигде не се спомнати во сите 4 наредби за последни истражни мерки. Судијата Маркудова дозволува да се проектираат, иако на предлог на одбраната од Вујич се бара по член станот 146Г, значи да се утврди по кој основ се проектираат тие, се прикажуваат тие докази прибавени по основ на три мерки. И на апелација прва констатира апелационниот суд дека судиката по 5 предлози од одбраната недозволиво е да не се произнесе дали се прифаќа предлогот, дали се одбива предлогот. На крајот, кога не можеа да констатираат економска штета, донесува вешто лице, кој се подпишуваше на вештачињата вешто лице, и кој има на записник од Вујич прашано дали знае дека прави кривично дело, што се подпишува како вешто лице, бидејќи не е лиценциран вештак, судиката даде пауза. Така и така. Значи, тоа е првиот дел. Значи, вториот дел, репресија, утрински вестник, 19 ноември 2007, обвинет таткво име, презиме. Што со тоа? Сите сме бележани црни овци. Веќе не сме луѓе, веќе сме духови. Ако воопшто некој од овде гледа, ја гледам духови. Ние не сме луѓе. Ви благодарам на сите.